Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски заедно со директорите на јавната детска установа Павлина Велјанова и основното училиште Крсте Петков Мисирков денеска направија увид на завршните активности од изградбата на детската градинка и спортската сала во населбата Оризари. При тоа беше констатирано дека овие два објекта се при крај и дека ќе бидат предадени во употреба на почетокот од наредната година. Во детската градинка, која ќе ги опфаќа децата од предшколска возраст, ќе бидат опфатени 50 деца од Оризари и Прибачево. Забележуваме дека детската градинка работите се сосема при крај, дека опремата од Министерството за труд и социјална политика веќе е стасана и остануваат само завршните елементи да се монтираат, односно да се заврши целосно. Очекуваме дека објектот за наредната година ќе биде спремен за употреба, кога ќе се завршат сите овие ситници. Долго најавуваната училишна спортска сала која се гради во состав на основното училиште Крсте Петков Мисирков е при крај со работите на нејзиното опремување. Таа ќе им служи на учениците од училиштето, но и на спортските екипи од населбата. Се работи на парното греење, донесени се материјалите за поставување на патосот и исто така очекуваме дека до крајот на годината, односно до крајот на месец декември, ќе биде завршена и после формалностите околу техничкиот прием ќе биде предадена во употреба. Очекуваме дека учениците во второто полугодие ќе можат да ја користат нормално за наставата и за другите потреби на селото Оризари. Овие два капитални објекти ќе значат многу за жителите од населбата Оризари, бидејќи општината ги најавуваше неколку години наназад. Со општински средства и средства од ресорните министерства, градинката и спортската сала во целост ќе бидат во служба на жителите од Оризари.